Исто ромската песна, Есма Реджепова, баро ми поклонува еден пакет. Благодарам нешто многу на сите нас, нека ми е среќен празникот и што повеќе за ромската популација све на подобро да иде и да се радувам ја као, не само као уметник, као човек, као еден космополита кој ги сака, кој го сака целиот свет. Ја светот го гледам многу розе, моите очи гледам све на љубава и све розе гледам. И така да ми биде исто, да сите роми розе да ми биде. Благодарам.